Сите, здраво, бајкери. Најпрвин сакам да го поздравам во отсуство на претседателот на мото клубот Мечки, потпретседателот Јовица Гиновски, да молам еден голем аплауз за него. За сите вас, бајкери, за претставниците од Министерство за внатрешни работи, од Црвениот крст Куманово и сите наши гости. Слушнав дека имаме дури и од странство гости денеска од Романија. Поздрав до сите добронамерници. Голема благодарност за овој денешен настан во нашиот град. Се надевам дека заедно ќе испратиме една заедничка порака, а тоа е безбедно да учествуваме сите ние во сообраќајот. Општина Куманово веќе подолг временски период отпочна заедно во соработка со МВР да води една безбедна кампања во делот на дополнителна едукација за паркирање и ослободување на тротоарите во градот на пешаците, а сакам како прв човек на овој град да упатам една порака до вас. Носете ги кациките секогаш со вас, затоа што тие се за вас и за сите нас. Ние ќе ве сакаме живи, здрави и прави на улиците да учествувате и да се однесувате онака како што е пропишано согласно законот. Ми беше чест и задоволство денеска да возам и јас мотор, на четири тркала е, но сепак учествував во овој ивент и чест е моја. Ви благодарам за тоа задоволство што ми го овозможивте. Со среќа да е на сите. Благодарам.